Во понеделникот во Центарот за култура Бени Мугри свечено беше отворен 52-иот драмски аматерски фестивал на Македонија. Фестивалот го означи за отворен градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски, кој истакна дека оваа престижна манифестација остава посебен белег на драмскиот аматеризам. Кочани веќе 40 години има посебно место и улога во организацијата на најзначајната аматерска театарска манифестација во државата. Нашиот град и овој театарски фестивал се тесно поврзани. Фестивалот го профилира Кочани, му дава уметнички белег, го димензионира како одредиште на драмскиот аматеризам и претставува значаен дел од глобалниот мозаик на македонскиот театар и на целокупната култура во Република Македонија. Први на годинешниот драмски аматерски фестивал настапија гостите од Словенија, драмските аматери од театарската работилница Дрзна ин лепи од Иванча Горица со претставата Хамлет од Вилијам Шекспир во режија на Трајче Ѓоргиев. Во вечерниот термин настапија драмските аматери од Центарот за култура Бени Мугри со претставата Просидба од Чехов во режија на Трајче Ѓоргиев. Значи, ова што го видов вечерва ме изненади и мене во смисла на таа полна енергија, во смисла на посветеност и можам само да кажам дека сум презадоволен од изведбата. Во суштина е кратка представа затоа што Хамлет трае околу 4 до 5 часа во зависност од видувањето. Јас во таа постановка во Словенија што ја направив во август 2015-та, да, 15, сега е 16-та, интервенирав во текстот со тоа што направив доста голем штрих на истиот, затоа што сепак тоа е аматерска група која што прв пат се соочува со стих, во главном, во Хамлет. Имавме доста незавидна, да кажам, ајде да го наречам кастинг тоа, бидејќи тоа е мало место и нема голем избор во смисла на актери и актерки. Наредниот ден во вторникот се одиграа две представи од програмата на ДАФ. Први настапија членовите на драмското студио при Гимназијата Коче Рацан од Велес со представата Дома во режија на Слободанка Чичевска, а во 22 часот и 15 минути настапија членовите од Колашинскиот аматерски театар од Колашин, Црна Гора, со представата Авиоинспотинг во режија на Зоран Ракочевиќ. Вечерва во 19 часот и 50 минути ќе настапат членовите на драмското студио при Домот на културата од Богданци со представата Без пари не плаќам во режија на Кире Ѓоргиев. А веднаш по нив во вечерниот термин членовите на драмската секција при Гимназијата Гоце Делчев од Куманово ќе настапат со представата Рибарски караници во режија на Сара Илиќ.